20-тина жители на гостиварското село Корито протестираат пред Македонски шуми, реагираат дека оваа институција ја сече шумата која е во нивна собственост, бараат да прекине сечата, се до докажување на собственоста на имотот. Колку го памтам јас, ние сме имале еден државни закон што треба за народот и сме ишли до ден денеска на тој закон. А има луѓе што го кршат законот, што ги кршат сите права на граѓаните, а тоа шума го има чувано селаните од тоа село, граѓаните од општина Гостивар. Дали... Ми имаме стариве документи, имаме и турска тапија, имаме и од југославенска држава што е било, и од 52 до 56 имаме документи заради тоа. Да, до ден денеска е бил наш селски имот. Форко Милошевски, раководител на подружницата на Македонски шуми, вели дека се е според законот, а инспекторатот потврдил дека собствеността на шумата и припаѓа на Република Македонија. Ние, како јавно предпријатие, формирано од владата на Република Македонија, стопанисуваме со државните шуми и тука имаме добиено од инспекторатот во одделот, одделот 29, шумска стопанска единица Сува Гора Куново, добиено на меѓународен тендер, фирма која што е легално избрана по најдобар понудувач за чиста сеча во одделот 29. Значи, тука се сите документи кои што произлегуваат од инспекторатот, кој е контрола на нашето работење. И сите документи ги поседува и шумската полиција и инспекторатот, и сите обвинувања што се значи се паушални и невистинити. Ние имавме неколку пати, значи во изминативе години, средби со нив договаравме, значи нивни барања имаше тие да ја сечат шумата, пробавме на разноразни начини да ги удоволиме нивните барања, меѓутоа не најдовме на разбирање во од нивна страна. Одговорно тврдам дека се што е во наш домен, значи во однос на работата на јавното предпријатие, е законски, значи и документирано. Милошовски ги повика граѓаните на гостиварските села, доколку поседуваат документација со која ќе ја докажат собственоста, да ја достават до надлежните институции.